енергетската криза ќе ги засегне сигурно хотелиерите и угостителските работници воопшто. Затоа мислам дека приоритетно е сега да се интервенира во овој сектор, за да можеме да дадеме пас за наредниот период, за идните години. За сега е многу проблематично затоа што имавме криза за криза и тоа практично го уништи целиот овој сектор. Мислам дека мора да се свати тоа многу сериозно, затоа што ако испуштиме шансата да им помогнеме на овие деловни субјекти, дека после тоа многу потешко ќе можеме да се витализираме. Значи, погубно се разбира, не само од гледна точка на тоа што хотелиерите тешко ќе можат да ги рестартираат своите капацитети, туку и затоа што ќе изгубиме туристичката клиентела и максимална ќе имаме отуѓеност на секторот со заинтересираните страни. Во наредниот период ќе требаме уште повеќе да ги активираме, да ја активираме соработката не само со туристичкиот сектор, туку и со бизнис секторот, со поголем, се надевам многу брзо, со поголем број на сет на мерки кои што ќе овозможат и ќе амортизираат пред се економската криза. Не очекувам драстично затварање на хотелските капацитети, бидејќи тоа негативно ќе се одрази воопшто на имиџот на дестинацијата. Очекувам секторот да добие поевтина енергија. Ние сме работници луѓе, туристичкиот сектор знае што е криза, очекувам дека ќе има некои одредени олеснувања. Дополнително очекувам бизнисот реално да даде потреба и да даде мерки кои што ние ќе ги проследиме преку Советот, преку Агенцијата да самата влада, дека одреден сегмент со ваучерите кои што оваа година не беа дадени за домашниот туризам, мислам дека некој одреден сегмент ќе треба повторно да се влее одредени средства во туристичката индустрија.